Спанчево ќе добие канализација и прочистителна станица. Општината Чешиново-Облешево прави подготовка на проектот, а паричните средства за реализација се веќе обезбедени. Имаме обезбедено средства, имаме мали проблеми таму преку ИПАРД програмата, у Министерство за транспорт и врски. Ни недостасуваа некои работи од претходно, сега ги надополнуваме тие работи и сакаме тоа да го реализираме. Паралелно со градење на канализацијата се надоврзува следниот проект на општина Чешиново-Облешево, асфалтирање на улиците во село Спанчево. Имаме проблеми со улици, имаме улици кои воопшто не се асфалтирани у село Спанчево. Исто тоа преку регионален рурален развој сакаме да обезбедиме средства, барем тие улици да се асфалтираат. Воедно веќе се работи на пробивање на бунар во Спанчево. Истиот ќе има намена да обезбеди дополнителни количини на вода во летниот период, кога се намалува капацитетот на водоснабдувањето.